Европската комисија не одредува датум за преговори. Таа задача ја има Европскиот совет. Ова е коментарот на претставникот на Европската унија во земјава на информациите пласирани во некои медиуми, дека земјава нема да добие датум за преговори во извештајот што ќе се објави следната среда. It's important to emphasize that the European Commission, in its report that it will present next week, does not contain a date in any case for any country. Експертите оценуваат дека пласираната информација во медиумите е непрецизна. Препораката за старт на преговори е дел од посебен документ наречен мислење, а не од извештајот за напредокот. За да се подготви мислењето, треба да се утврди извештајот. Тоа ќе се случи дури во понеделник. Некои од новинарите дошле до делови од текстот на извештајот и дека таму практично нема препорака за почеток на преговори, сметаме дека апсолутно не значи ништо, односно дека е малку непрецизна информација, со оглед на фактот што Европската комисија препораката воопшто не ја става во интегрираниот текст на извештајот, односно дека препораката ќе биде посебен документ кој што ќе претставува сумарен, така наречено мислење или opinion. Во овој момент реперите се исполнети. Ако се сега исполнети реперите, тоа значи дека Македонија реално може да очекува препорака од Европската комисија и дека Советот на ЕУ ќе одлучува во декември. Владата очекува годинава земјава да добие препорака за почеток на преговори. Не ги добиле извадоците од извештајот што беа пласирани во медиумите и не очекуваат да се реализираат грчките закани дека земјава нема да добие ниту препорака за преговори, бидејќи билатералните проблеми не беа дел од критериумите. Напредокот што Република Македонија го има направено во изминатите месеци е видлив и несомнен. Она што ние го очекуваме од Европската комисија е еден фер извештај каде што тој напредок ќе биде соодветно елабориран и кога успехот на Република Македонија во однос на реформите што се направени е видлив, тој тешко би можел да биде оспорен со други аргументи. Експертите и препорачуваат на владата да биде максимално внимателна до декември, кога Европскиот совет ќе одржи состанок, на кој датумот за почеток на преговори би се разгледувал. Потенцираат дека Грција не смее да се провоцира, бидејќи таа се труди да најде изговор како да го спречи почетокот на преговорите.